Здраво, Боби, денеска се гледаме за убаво во ексклузив, имаме промоција на нова песна и многу нови работи. Како си? До сега супер, хвала на оваа убава најава. Подпишана за Грант, работиш за нив, не ти е прва песна, меѓутоа, ајде да почнеме од ова последново што го објави, видеото за песната, со кога работеше, како одеше снимањето на спотот, седа ми раскажеш. Види, тоа подпиша за Грант, тоа го подпиша уште пред некој месец кога издадов првата песна, Метар Дана, кога издадов. Метар Дана ја работеа Сале, пејачот од Тропико Бенд, Браја го пишуваше текстот и Данијел Јовески го снимаше спотот. Истата екипа ја искористив и за втората песна. Тамо негде, таа ја издадов сега пак уште пред два дена. Сите ја чекавме, поготово Сале и Браја толку со нетрпение чека да се објави песната, со тоа што чудна работа, јас сум, кога станува збор за моите песни, јас сум толку голем скептик што ќе биде леле. Ја не знам зашто така се ги доживувам песните. Знаеш, не ги доживувам исто како слушателот, како или како он како композитор. Така да се исплатеше тоа чекање со нетрпение и сега за сега ми се допаѓа што добро котира. Немарска. Се разбира и ми помага многу, она ми е голем критичар и најмногу сега да не ме сватат другите погрешни и другите и брат ми е музички образован исто и он разбира многу музика исто и он како мене пее и свири и он ми помага доста, но она тоа што ќе го каже, ете, сум имал среќа. Што вели таа за последнава песна? Исто и она со нетрпение ја чекаше да објавам, да ја слушнат сите. Што вели? Она беше со мене кога ја снимав и у студио. Значи, такви добри импресии имаше она уште од тогаш од песната. На само демо, значи демото беше едно обично демо кое што Сале го пееше со некој клавир со некој клавир упозадина. И така да нези пази, тоа се вкусови, нези и Метар Дана. Метар Дана е маце комерцијална и пожива песна, таа е. А ова е маце подирлива песна, по е таква за еден друг дел од ноќта. Да. Пееш на српски, нормално тој пазар си го бара тој јазик. Дали може би нека од овие две песни ќе добие екранизација и на македонски? Па беше планот и Метар Дана и тамо негде да ги направам на македонски, но помина доста време од како влеговме тогаш у студиот кога ги снимавме. Цела година помина, мислам дека. И некако веќе не сум заинтересиран да ги направам на македонски, со тоа што јас не застанувам дека со Сале веќе ми спрема трета песна. Исто и Браја, истата екипа, ќе ги задржам уште колку можам, ќе видам нормално колку ни се апетитите и колку сме задоволни едни од други. Така да третата песна ми ја прават. Песма. Третата песма, баба вика така песма. И за сам крај таман спомна трета песна. Дали е тоа што она што ќе го слушнеме од тебе во продолжение, во месеците кои доаѓа? Па види, јас ја планирам таа трета песна да биде како летна, така си, знаеш, ги имам зимски, летни, пролетни песни. Ја оваа замислам како летна и сега не знам дали ќе биде летна. Појма немам, Сали уште не ми упраќа ни демо ни ништо. Ме држи маце така во неизвестност. Кај да еден овој треба да го добијам, маце ќе го притиснам ја до оваа страна. Така да врска немам што ќе испадне, ама планирам за едно минимум 4 месеци, 3-4 месеци да се издаде и таа песна.